Забораваат едно. Кроз пот има. И ќе одговара секој еден. Бандерата пред 10 дена што падна беше предупредување. Затоа што ако продолжат вака, Свети Илија Громовникот кран ќе удри, ќе ја руши зградава. Се собраа во клубот на пратеници 12 јуди. Разговараа, договараа и се сокрија од народот, не дадоа изјави. Ама она што излезе како изјава од претседателот Иванов, кој што јас многу пати го нареков кукавица, покажа и докажа дека е кукавица. Сега ќе ви кажам зошто. Изјавата негова во врска со преговорите за името, со македонскиот идентитет, замислете, идентитетот на македонскиот народ го чепкат, била дека прашањето останува во рамките на Обединетите нации. Ќе се решавало таму. Ѓорги Иванов јавно од оваа говорница пред македонскиот народ, пред средствата за јавно информирање, те повикувам да поднесе оставка! Да го прифатиш советот од професор доктор Игор Јанев и да поднесиш како претседател на Република Македонија барање Македонија, бидејќи сме признати од 137 држави под уставното и вековното наше име Македонија, да бидеме признаени под името Република Македонија. Се друго е предавство на Македонија и на македонските национални интереси.